Политичари. Луѓе кои често даваат изјави, а ретко ги разбираме. Како, на пример, ако не можеш да му помогнеш, не му одмагај. На жената оружје... Ајде, доста, дајте да ја слушниме последната од Манче и да затвориме. Ајде. Покачувањето на платите е предвидено за септември 2019. Ако ние не испорачаме резултати, за да добиеме датум за преговори во јуни, а клучен дел е тоа реформата на администрацијата, ќе ја ревидираме и одлуката и за покачување на платите. Шо вели, тој морал да тргни од околу, а во суштина накратко вика: да не се заебавате. Тоа што сте се пикнале во државна администрација не значи дека сте завршиле со работа. Не е тоа пензија. Фатете, работете. Иначе нема да ви ја качи платата за цели 700 денари. Од вас зависи дали ќе добиеме препорака од ЕУ, а во превод најавме сите. Баталете пасјанси Candy Crush. Прочитајте си ги колективните договори и молете се приватниот сектор да не се одсели од државава. Оти тогаш не по тројца на едно столче, туку по една плата за тројца ќе ви направиме. Тоа сакаше да ви каже министерот, кој и сам ќе си го укини покачувањето ако нема преговори, ама па кај него покачувањето не е 700 денари, знаеш? Толку од мене. Добро утро.